Кирмичанецот Джамбо Агушев, кралот на трубата во светот, дебитираше во филмската продукција. Тој е автор и композитор на музиката на корејско-американскиот филм Окча, кој деновиве беше промовиран. Во филмот преовладуваат звуци од трубата на Джамбо, повеќе дувачки инструменти проткаени со тапани. За музиката му помогнал, како што вели, неговата десна рака Шукри Абдулов, но и неговиот светски познат оркестар. Во дебитирањето на филмската музика во голема мера му помогна и битолчанецот Благој Четрајковски. Чувството да бидеш дел од филм, надвор од државата е неверојатно и сон за секој музичар, истакна Джамбо. Филмот беше презентиран во Кан, Франција, и присутните беа задоволни судејќи по аплаузот. Тоа е гордост за мене и мојот оркестар Джамбо Агушеви, но и за Македонија што ја презентираме на највисоко можно ниво. Се надевам дека државата ќе се сети на нас, барем да ни се заблагодари за овој успех, напиша Джамбо на својот Facebook профил.